Значи, три работи. Прво, мислам дека е коректно да се договориме да не правиме сега влези излези цело време. Во момент кога ќе констатирате дека има кворум обезбеден од пратеничките групи што се согласиле да обезбедат кворум по таа седница, тогаш да ни најавите да биде коректно. Тоа е првото барање за молница до вас. Нормално ќе ве известам за тоа. Така, мислам дека тоа ќе е коректно. Сакам, заради дискусијата на колешката Мираковска, да кажам уште еднаш. Министерот потврди дека нема дополнителни трошоци, нема нова траса, нема нови проектни документации. Продолжува патот во рамки на истата сума на средства да се гради. Без ново трасирање, без нови проекти, без нови трошоци. Онолку колку што претходната влада предвида. Втора работа. Ако собранието го донесе овој закон, треба да донесе закон за престанување на постоење на специјалното јавно обвинителство. Заради тоа што специјалното јавно обвинителство покрена обвинение против неколку лица, небитно никој лица, како суштина, заради непочитување на закон за јавни набавки, односно спроведување на постапка со лекс специјалис. Овој министер и оваа влада предлага иста постапка, лекс специјалис и непочитување на закон за јавни набавки. Или ќе треба овој министер да одговара како некој претходен министер за жал за двајцата. Многу коректна соработка сме имале со господин Цугаревски, многу ми е жал што он е вовлечен во оваа ситуација, или треба СЈО да не постои, заради тоа што ова е иронија, ова е правна комедија, како да се изрази. Затоа оставам одговорноста да ја понесете вие. Се надевам дека коректно ќе координираме денеска околу текот на денот. Секако. И во тој случај мислам дека ќе помине све без проблем. Благодарам.